Ништо, нешто сакав да си подавам. Може? Судело сакаш? Ти си на ништо. Ти со колено. А? И ја за лога. Ајде ме ти. Сте вие двајца сте. Ајде те тебе. Абе, Гуце, ти и само да не мудрите мене. Не, одличен си бил, не знаев. Ја очеков да джунглираш, ама може и вака со глава. Горан Купов и Владко Грозановски, добро ни дојдовте. Утринска на филма, вака да пукне. Како сте, момци? Се спримате? Подготовки за нешто што ве очекува оваа недела и следната недела, два важни надпривари, за што станува збор? Одлично. Се надеваме дека сме спремни. Бевме на припреми во Анталија и сега не очекува првенството. Почна ово недела. И се надевам дека ќе го отвориме со победа. Така, првиот надпревар е со Слуга. Оваа недела, така? Да, со Шкупи играме во недела, во 14 часот. Тоа е прв надпревар од пролетниот дел од полусезоната. И играме на домашен терен. Сигурно предност за нас. Што е предност? Да. И како што реков, се надеваме дека ќе тргнеме со победа. Да, Горан, што значи Вардар за Попов? Па, сите знаеме, значи... Еден Вардар, живот, една љубов, тоа е? Вардар, така, еден живот, една љубов. Вардар е бренд во Македонија кој што... Може би некои кои што не били овде во овој клуб, тоа не го знаат. Тоа значи треба да се види, да се дојде овде, мислам за фудбалери кои што не били во Вардар. Јас дојдов сега после 12 години од надвор. Да, до период бевте надворот. Се вратив сега овде у Вардар и додека не дојдеш во некој клуб не можеш да осетиш тој филинг, да го осетиш и да видиш како е во некој клуб кој што е бренд во Македонија. Тоа е еден клуб Вардар кој што стварно е клуб со традиција и еве сега во моментот последниве неколку години, јас откако сум дојден овде 2 години поред први. Шампиони. Посакувам тоа хеттрик да го направиме сега ова. Да биде хеттрик за мене. Исто и полуфинал играме во купот, кај што сакаме да освоиме двојна круна. Тешко ли да се задржи шампионската титула во Македонија? Па добро, потешко е да се одбрани титулата, него да се освои. Имаме конкуренција во Шкендија, клуб кој што е исто така добро организиран како Вардар. Меѓутоа, ние сме последниве 2 години шампиони. Се надевам дека и оваа година ќе бидеме по трет пат, како што кажа Горан. Имаме предност на полусезона со 4 бодови. Многу работи може и да се решат во првите 2 кола, затоа што играме со Шкупи дома и со директниот конкурент за титулата Шкендија. Доколку оствариме 2 победи во тие надпревари, се надевам дека ќе се зголеми таа бодовна предност и дека во понатамошниот дел од првенството ќе ни биде многу, многу полесно за да стигнеме до таа посакувана цел, шампионатот на Македонија. Меѓутоа, ние сакаме да го освоиме и купот на Македонија после подолго време од неколку години Вардар да освои двојната круна. Да, поканиме го се некој гледач, имаме маички, нема да бидеме себични да ги задржиме само за тимот на Утринска. Има L, XL, секоја големина. Така што ве покануваме да се вклучите, да бидете дел од емисијата, да ги поздравите нашите денешни гости. Ако имате некоја прашања за нив, се разбира, тука се да ви одговорат. И да добиете една мајчка со која што ќе бидете верни навивачи за Вардар. Така е. Она што ве карактеризира двајцата, и Гроздановски и Попов, тоа е добрата техничка подготвеност и кондициската подготвеност исто така, особено на кратки дистанции на теренот, кога со брзи спринтови успевате да ги земате топките на останатите или на противничките играчи. Тешко се постигнува тоа, затоа што и не секој има таа можност да или таа дарба. Па ете, тоа не се учи, значи. Као прво тоа не се учи, тоа го има секој играч од мал, кога ќе почнеш да играш фудбал, тоа се гледа, значи го гледа твојот квалитет, исто и тренериве кај што сме почнеле да играме фудбал. Влаче се знае, Влаче Гроздановски е фудбалер кој што ние сме играли уште во кадети, во млади категории заедно, каде што е карактеристичен по својата брзина, која што има стартна брзина. На пример, доколку јас сум обрамен играч, тој повеќе е напаѓач. Во последно време сега ми е конкуренција во Вардар овде. Така да тоа е од секогаш напаѓач играч, крило, кај што е
брз играч стартен, доколку јас ми треба мене малку простор додека да тргнам, а после немам. Не, чеки се, ти кажа за Владко. Сега Владко каже за тебе. Па добро, за Горан не треба многу да се трошат зборови, сега се испофалив меѓу себе. Кога веќе он почна за мене и јас за него да продолжам. Интернационалец кој што долги години играл во големи клубови во Европа. Игра на позиција лев бек. Знаеме дека е тоа одбранбена позиција и има многу добри карактеристики, значи знае да се фрлува во напад, центар шут, добра дијагонала. Да, која ќе топка, за многу кратко време да се префрли на противничката така половина. Така е, така и све што постигнал Горан во кариерата не е случајно. Имаме гледачи двајца кои што чекаат да ги поздравиме. Добар ден! Добар ден! Убав ден! Гледачка од Прилеп, поздрав до нашата екипа, до Телма телевизија. Благодариме. Имате прашање за нашите гости? Следите ли фудбал? Не следам, јас сум повозрасна. Али го сакам фудбалот. Добро, сигурно имате некој во семејството кој што е страстен навивач на Вардар, ќе добие мајчка, ќе ве чека вас во просториите на Тилма или можеби ќе оставите ми призме за некој од вашето публиско семејство. Ви благодариме што се вклучивте. Благодарам, благодарам. Огромен поздрав до цел Прилеп. Да го поздравиме и вториот. Добар ден. Еден живот, една љубов. Добар ден. Има некоја фонија? Има, да, веројатно повеќе сака да не слуша отколку да зборува. Добар ден! Добро, немаме веќе време, нека остават податоци во режија. Освен фудбалот, што нели ви е главната преокупација во денот, што ве прави момци срекни, како сакате да си го исполните слободното време? Па добро, слободното време што го имаме многу ретко. Со фамилијата, со најблиските, со другарите, така. Исто и кај мене. Влаче, пократко време, можам да кажам вака, фамилиарен човек. Скоро година. Да. Добро, ама за тоа па... Да. Кај нас се знае фудбалериве, ние кои што имаме жена и деца, стандард са бајле станување, слободно време многу нема, дечиња во школу, дома, тренинг, после тренинг, иста програма секој ден, така да... Слободно време, стварно не е многу. Кои се апетитите на Вардар за меѓународни на меѓународна сцена? Што е она кон што ќе се стремите? Минатата година можеби реална ли беше сликата, можеби ке некои се подразочара, дел од публиката, можеби наивачите. Зборуваме за меѓународен план. Па два пати поред еве кога ќе видите вие сами пред две години, уште Андреев кога беше тренер од најдобрите можам да кажам. Ни се погоди да играме со АПЛ. И двете утакмици не изгубивме од овие две утакмици, не изгубивме, но не пробивме понатаму. После тоа еве се ова година со Динамо Загреб, каде што несрекно дома имавме 4-5 шанси кои што можеме да го отвориме резултатот. Да, со Загреб беше фантастичен натпревар. Да, добро, натпревар, каде што таму исто таму и во гости 2-1 водевме, 1-2. Да. И не можеме да пробиме. Тоа се мали детали кои што мислам дека во идина ќе се поправат и секогаш е фудбалот така, никогаш не знаете кога и што се очекува, но добро е да се направи еден континуитет на добри надпревари, се тоа надпревари со и истекнување на нови искуства, мислам не дека вие ги немате, меѓутоа Вардар како целина, како екипа, како тим, како клуб да зрее што е можно повеќе и да подосна ги жнеј успесите на меѓународна сцена Влапче. Видете, Вардар последниве три години можеби немаше среќа во ждрепката затоа што реално ни падна многу силни противници, меѓутоа Вардар е клуб кој што е, да не кажам сега, во транзиција, во формирање, затоа што пред три години господин Сергеј Самсоненко го презема клубот и Вардар како клуб постојано расте. Апсолутно, да, се уште инфраструктурно, играчки, значи на сите можни полиња Вардар расте. Сега потребно е малку време затоа што не може преку ноги да се постигне успех. Сите знаеме дека многу посилни клубови, многу клубови кои што се финансиски многу посилни од Вардар, потребни се 10, можда и повеќе години, може би никогаш да не влезат во таа Лига на шампиони. Затоа треба да имаме трпение, може би ние сме таков менталитет каде што народот очекува нешто да се случи преку ноќ. Потребно е малце трпение, да се
одиграат неколку сезони, да речеме, во Европа, да се подобри рейтингот на клубот и евентуално да се добие полесен противник понатаму во ждрепката. Може би не очекуваат резултати преку ноќ, колку што сте жедни за успеси на Вардар, на фудбалот воопшто и на домашен и на меѓународен план. Што мислите? Народот македонски е гладен за спорт, тоа сме го виделе многу пати, има неколку примери, нели беше со кошарката, па со ракометот. Народот е гладен за спорт, така и поготово за фудбалот, затоа што фудбалот може би последните години не е на некое високо ниво и затоа потребно е да се направи еден голем успех. Се случи, нели, сега со младата репрезентација, видовме каква еуфорија се направи, така се очекува во наредните години, јас се надевам дека да се случи тоа и со Вардар, па евентуално и да влеземе во групна фаза, дали сега Лига Шампиони или Лига Европа, јас се надевам дека во догледно време ќе се случи. Момци, благодариме за гостувањето. Утринска на Тилме секогаш поддршка верна и на Вардар, и на ракуметот, и на фудбалот. Се надевам дека ќе се дружиме во следна прилика повторно. Благодариме на поканата. Со Цице ќе бидеме најсилни навивачи на стадион. Верувајте. Да. Јас и Гуце ќе се поздравиме. Ви благодариме многу што и оваа среда бевте дел од утринската на Тилма. За многу кратко стартува Марија Атанасовска во новото издание на 0N+. Денеска таму доктор Светлана Смугревска, а ќе зборуваат за употребата на антибиотици кај деца. Останете на Тилма, се до 12:30. Имајте убав ден.